Објавен е тендерот за изградба на втората фаза од експресниот пат Штип-Кочани, односно од железничката станица Ванчо Пртје кај селото Крупиште до Кочани, во должина од 13,8 километри. Тендерот го објави Агенцијата за државни патишта, а ќе се реализира со средства од заем на Европската банка за обнова и развој. Според условите кои се дадени во тендерот, компанијата која ќе даде најповолна понуда, оваа делница треба да ја изгради во рок од две години. Во меѓувреме се чека старт на градежната сезона за да почне првата фаза од изградбата на овој експресен пат, а која го опфаќа делот од клучката над приградската населба Три Чешми до селото Крупиште. Тендерот за оваа траса го доби македонската групација Гранит и бетон. Патот ќе биде широк 11,4 метри и ќе имаме четири коловозни ленти, значи ќе има едно безбедно и брзо возење, предвидената брзина е околу 100 километри на час и ќе бидат предвидени клучки за сите населени места кои што гравитираат кон тој регион. Првата е овде кај, да речеме, индустриската зона и после понатака продолжуваме во Крупиште. Така да очекувам да во предвидениот рок, кој што изнесува 24 месеци, односно за две години, да биде завршена првата фаза од овој експресен пат. Првата фаза од изградбата на овој пат ќе чини 20 милиони евра, што се однесува за втората фаза, ќе се види колку ќе чини откако домашните и странските компании ќе ги достават понудите. Истокот чека и на изградбата на експресниот пат Штип-Радовиш, кој е значаен за побрз и поквалитетен транспорт за земјоделците и бизнис секторот од југоисточниот регион.